По известувањето на Светската здравствена организација за мутација на вирусот COVID-19 во Британија, Комисијата за заразни болести во земјава одржа состанок. Првата мерка што ја донесе е забрана за летови од Британија. Шабан Мемети од Институтот за јавно здравје за ТВ-21 изјави дека последните податоци што ги имаат е дека новата мутација се шири побрзо, а клиничката слика е иста. Клинија мутацион генетикта COVID-19. Се базитава на вефиле старе, вируси COVID-19 ка тенитен шпрехе клинике тек батаси, пор намрушим га COVID-19 прахапја ма е шпет, ба мош ма е фексуар мутационит генетик COVID-19. Аш прахапу на филиниш се че промендам на Англии, кеми расте еве на Италии, еве на венде тира европјане. И Светската здравствена организација упати апел до земјите од Европската унија да ги засилат мерките. Освен во Британија, 9 случаи од новиот вирус се пријавени и во Данска, еден во Холандија и еден во Австрија. Во Европа пренесувањето на вирусот е интензивно и брзо, затоа државите треба да ги засилат двојно контролите со цел да се спречи ширењето. Светската здравствена организација ги соопшти претходните знаци дека новата варијанта може да се шири полесно помеѓу луѓето, но нема ни еден доказ за да се каже некоја разлика за интензитетот на болеста. Секако тоа се истражува. Минатата недела Европа стана прв континент во светот со над 500.000 смртни случаи од COVID-19 од почетокот на пандемијата пред една година, со регистрирани над 1,6 милиони жртви широм светот.